Во март годинава за 25 проценти повеќе туристи одморале во Македонија во споредба со истиот месец лани. Државниот завод за статистика излезе со податоци кои покажуваат зголемување на бројот и на домашните и на странските гости. Хотелиерите во Дојран велат дека имигрантската криза донесе гости во овој наш туристички центар. Во Дојран се зголемува од година на година бројот на туристи, странски туристи претежно. Во Дојран најчесто доаѓаат во врска со мигрантската криза, одржуваат семинари, ги следат стапките кај што одат мигрантите. Има Англичани кои доаѓаат за воен туризам, посетуваат знаменитости во Дојран од Првата светска војна. Има од Србија гости кои престојуваат како транзитни гости, кои одат во Грција, престојуваат по една ноќ во Дојран и така од година на година Дојран станува се поактуелен. Освен странските и домашните гости се вратија во Дојран. Туџаров вели дека треба да се направат нови плажи, зашто постојните се под вода. Да, исто и домашни туристи се во поголем број летото. Има интерес. Малку е слаб Дојран со плажи, бидејќи водата е доста надојдена, па нема доволно капацитет во плажи, кои се надеваме во иднина ќе обезбедат општината да направат нови плажи. Имаме наши туристи кои доаѓаат по овде, одржуваат пак невладини организации, одржуваат се почесто семинари во Дојран и тие се во голем број, но најмногу се странски туристи. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристите во март годинава изнесува 53.836, а бројот на ноќевањата изнесува над 108.000. Бројот на туристите во март 2018 во споредба со истиот месец лани е зголемен за 25,1 процент. Бројот на домашните туристи во март е зголемен за 18,5 проценти, а бројот на странските за 28,4 проценти. Од статистичките податоци се гледа дека и ноќевањата на домашните, но и на странските туристи е зголемен за 3,6, односно за 28,5 проценти.